Сашо Каимовски, или попознат како Панки од дуото Кукулеле, пред 10 дена беше уапсен на граничниот преминев зони при обид да влезе кај нашиот јужен сосед. Причината за апсењето е веќе позната. Пред точно 13 години германските власти распишаа европска потерница за Каимовски за учество во мрежа која крадела податоци од банкомати. Панки цели 13 години ја немаше напуштено Македонија, знаејќи дека ако стапне на тло на друга земја, веднаш ќе биде уапсен. Познатиот пејач веќе се наоѓа во притвор во Солун, а во понеделникот на 1 април беше првото судење на кое како сведок се појави Роберт Саздов. Адвокатскиот тим на Каимовски инсистирал Саздов лично да дојде во судот во Солун, за да им докаже на грчките власти дека Панки е многу познат пејач во нашата земја со долгогодишна кариера и дека нема никаква поврзаност со било какви банкомати или слично. Морав да однесам насловни страници, да им покажам телевизиски емисии, гостувања и што ли уште не, бидејќи само видеоспотовите од YouTube не можеле да помогнат во одбраната на Панки. Накусон изјави Саздов во телефонски разговор. Инаку, како што дознава ексклузив, ако Панки биде осуден, му се заканува затворска казна од 6 месеци до 8 години. Тимот на Панки се надева на најниската казна, но секако не се исклучува можноста познатиот пејач да ја добие и највисоката казна. Според потерницата, 52-годишниот осомничен во 2006 од 2 банкомати во Минхен украл податоци и лозинки на кредитни и дебитни картички со поставување на микроскопски чипови, што ги снимале податоците и со поставување на дополнителна тастатура. Заедно со уште 2 лица се украдени податоци, правеле картички, клонови и подигале пари во различни земји, предизвикувајќи штета од над 1,3 милиони евра, од кои над 200.000 само во Германија.